Со порака дека на ред е Европската Унија да испорача со датум за преговори за Северна Македонија во октомври, како и со акцент на посветеност на владеење на правото и борбата против корупцијата, помина посетата на претседателот на Европскиот совет Доналд Туск, кој се сретна со премиерот Зоран Заев во владата. Според него, земјата направила сѐ што се очекувало од неа во последните две години. Skopje is the best possible place where I would like to appeal to the leaders of the European Union. Now you do your share, because North Macedonia has already done its share. Туск порача и дека нема сомнеж во Брисел за политичката посветеност на владеење на правото и борбата со корупцијата. Of course, anybody can at any time and anywhere do more, especially when it comes to implementation. But we know very well that your government is determined and consistent in this, also as regards the continuation of the work of the Special Prosecutor's Office. Премиерот Зоран Заев пак порача дека е очигледен непостигнатиот напредок во реформите во односите со соседите, како и во целокупната демократска трансформација на земјата. Обврските за спроведување на понатамошните резултати продолжуваат, особено во областа на владеење на правото. Во решавањето на предизвиците со кои се соочуваме целосно сме ангажирани во согласност со европските вредности и стандарди. Во тие рамки ги гледаме и дебатата за Законот за јавното обвинителство. Случајот Рекет е силен тест за судството и за успех на реформите. Институционалното разрешување на овој и на сите слични случаеви ќе ја докаже независноста на правосудниот систем и јасната политичка волја за борба против корупцијата. Туск денеска се сретна и со претседателот на државата Стево Пендаровски.